Во последно време постои многу голем интерес за божикните пештери кои што се изработуваат во нашиот манастир. Едноставно луѓето си доаѓаат, ево што на самиот почеток на божикниот пост како што и забележавме, за да си купат пештера со која што во духот на автентичната православна божикна традиција ги украсуваат своите домови и на тој начин се подготвуваат за правилен пречек на Христовото рождество.